Во Овчеполе, во околината на селата Долно Царнилиште, Ќоселари, Амзабегово, Ерџелија и Мустафино, идентификувани се уникатни растителни заедници како што се копнени солени ливади, панонски солени степи и солени блата. Локално познати како герини, брдски пасишта со доминантни едногодишни растенија и дабови благунови шуми кои се попознати како манастирски шуми. Директивата за живеалишта на Европската Унија ги означува овие живеалишта како приоритетни за заштита во еколошката мрежа на заштитени подрачја Натура 2000. Според Директивата за живеалишта и Директивата за птици, овие растителни заедници се дом на повеќе диви видови кои се од европско значење, како на пример црната мрена, блатната желка, царскиот орел, сивиот сокол, видрата, волкот и многу други. Натура 2000, за природата, за луѓето.